Здраво, здраво. После серијата Учиме германски со Левел, се одлучив за серија на лекции Учиме словенечки со Левел. Не дека јас сум професор по словенечки јазик или дека може разбирам многу повеќе од вас, меѓутоа, решив, додека јас го учам јазикот, да ги направам овие видеа и се надевам дека ќе ви помогнат и на вас полесно да го совладате јазикот. Во секој случај, јас сум јазичар и мислам дека имам некој свој метод кој што и на вас би можел да ви помогне. Како и со секој јазик, започнуваме од почеток. Започнуваме, се разбира, од личните заменки. Лични заменки во словенечкиот јазик се јас, ти, он, она, оно. Тоа се еднина и во множина. Ми, ви, они. Словенечкиот малку ми изгледа полесен за разлика од германскиот јазик и од таа причина, мислам дека во оваа лекција би било добро да ги научиме и потврдните форми од помошниот глагол сум или бити и, се разбира, помошниот глагол имам. Одиме со потврдна форма од помошниот глагол сум. Јас сем. Јас сум. Ти си, исто како и кај нас, ти си. Он је, тој е. Она је, таа е. Оно је, тоа е. Множина. Ми смо, ние сме. Ви сте, вие сте. И они со, тие се. И, како што реков, и помошниот глагол имам или имети, прво лице, еднина. Јас имам. Јас имам. Ти имаш. Тука исто ти имаш. Он има. Тој има. Она има. Таа има. Оно има. Тоа има. Множинските форми. Ми имамо. Ние имаме. Ви имате, вие имате, и они имајо, тие имаат. Се надевам дека овие форми на личните заменки и помошниот глагол сум и имам нема да ви бидат тешки да ги научите. Барем за мене не беа тешки, јас многу брзо ги совладав, се надевам дека и вие, и се надевам дека ви се допадна оваа прва лекција. Учиме словенечки со Левел. Имајте добро здравје.